80-222. В сценарията пишу разговор с вторият и с управляващия. Господине Ефтингария, Виница, имам една ситуация, която не ми е ясна. Важи за град, в който се влеземи по изминатите 20-ти на години много добри странски фирми. Град, който има голем брой странски инвестиции. Тон, да, от секарството се влеземи по... Да. Мене не ми е ясно. Що повеки инвестиции има, толкова повеки лъжите се заминува. Лошо ги плакят, тия сака тука, както се вика, без пари да им работят работниците, тия што дагат. Не вирам дека е така, затоа што Тондак, например, е сериозна компания. Не може да се дозволи заради имиджот во светот некој да каже дека како рови третира тука работниците. Па вака, дефинитивно излегува дека и странските фирми гледат од домашните фирми и они ги плакат на тоа ниво. А што овие странски инвестиции шо веа, моје лично мислење дека ако имаме ние 500 евра, просечна плата у Македонија, Македонија може да биде топ држава за нам. Убава ни е државата, убава вегетација, се добро. Виница како град, лично у Виница, дека фале, работна рака фале, сите го имаме истиот проблем, ние Виница можеме да се пофалиме и со добри фирми, со Винчини, Мебел Ви, Мебел Трейд, фирми што имат по 200 работени. Сега сите го имат истиот проблем, дојде период за раздовер или ќе го пуштеш на неплатен одмор, или он сам се оди. Има фирми во почетокот, некој став да се заземеше дека кој напуште, више назад нема. Сите имаме проблеми со работна рака и кога се врекат, така ги земаме. Што ќе се случува во Идина? Како по вашите развени планови? Ќе покачите плати? Ќе увезувате работна сила? Ќе барате од села, од јужна, од друга некоја Македонија? Или ќе барате од, не знам, Виетнам, Кина? Романци? Романците ја симеле цената, например, на нашите во Италија. Така. Сега, околу тоа, што значи италијанците се паметни, наши млади брачни парови, децата се више на градинки таму, функционира таму, взимат туки на 20 години, 25 години, више они остануват. Наше некое размислување, приватните што размислуваме, ќе одеме од пустецки си донасеме, па ние нашите села да ги населеме на истиот начин. Ама, како, за гласање или за работа? Па сега и за гласање и за работа. Не размислувате вие да заминете во Италија? Па да ти кажам правилно дека сите тие што заминуваат таму више гледат по-добри држави, по-добар систем, мислат дека нивните деца па по-добро, има по-големи шанси, шанси има по-добри да просперират во живото и ние кога разговараме, јас на секој ден му викам, до вчера некој што е возил Југо, сега оде возе Мерцедес и ти го убеди дека тоа ќе си дое нареден пат дека Југото е подобро од Мерцедес. Ама постоеше да. Уште една причина зашто се заминуваат, нели од Македонија, поради не возвратена љубов. Нели имаше исто така? Тоа се уште не е добро објаснето, тоа кога мишле се уште се обидува. Аха. Пака, вендот ќе окуче просто. Дали меѓу причините за ваквата ситуација и тоа што, например, доминира партијата, политиката, дали кај вас, скоро вие сега, контрадикторно е било да е поинаку, затоа што велите немам работна сила, сега да ви речам, партијата да ви каже тој негов работувајте, не можете вие да бирате, не можете да најдете, не да... Така, дали партијата може да се случи кај по-атрактивни така работни места, да има влијание при вработувањето, да ви дава списоци, овој ќе го работиш, овој ќе го работиш. И, особено, ако се посетиме на снимката од бомбите со Силјан, со Пицијски, која викаше, нема проблем. Ако не гласат за таа партија, ќе ги избркам сите, се сакавате. Па, околу тоа прашање дека... Не би можел нешто да некој посебен коментар да дадам. Дека партија како партија има влијање, има, да. И кај вас која треба да е некој си лично кај помалите фирми, не, али кај по-големите фирми, нормално.
Може тука само накратко да го споменем еден така поголем гигант кој што денови се соочува со проблем на враќање на работниците назад, тоа е Југохром. Пак ќе кажам неофицијални податоци, дека тука баш имаме партиски превирања околу вработувањата и баш поради тоа голем број на вработени кои што потекнуваат токму од ова место, од каде што и нели всушност се луѓе во токму Дигуновце, остануваат дома, а голем број луѓе од Скопје се носат... Не, нашите се сега македонците се, така ние викаме французите се, украинците се или македонците се, македонците се сега во Југохром. Значи, од населението, кој што, од селата кои што гравитираат околу Југохром и Јегуновце, не се вработуваат и многу е мала вработеността од овие луѓе, за разлика од луѓе кои што доаѓаат од подалечни места од... Добро, едно решение, кажавме, судено од наша, ала нас, ме, и ото тоа е вистинет, од Пуштец, за да најдеме работна сила, а таму се вредни, они уште не влегле во Мерцедес, дури ни во Југо, не знам се, па... ќе бидат добри работници, барем додека не се и они извештат. Само кратко ми говорите, Левков и Георгиев, за да завршиме со овој дел. Во Италија заминуваат само без некои квалификации, невработени, или заминуваат со високо образование луѓе кои што работат и напуштаат работа тука, бараат таму шанса, кога мислят дека нема да добијат во животот поголема шанса од таа што ја имаат со 10, со 15 тијади плата и така на. Па, во Италија заминуваат и со факултети, никаков проблем не е. Со факултети заминува, работи и земјоделие, може да најдеш со два факултета дека работи и земјоделие. Дали тука ако работи земјоделие, нема повеќе да заработи? Како господин Левков што спомна, малку и лошо време за да се осмелат помладите да улезат у бизнес. Ние сме од 90-та години сме горели на порани години и сега малку за нас е тоа... Од дебело кожи. Да. А сега да отвориш бизнес било кој, сите се плашат. Математиката што ја правиш дома на пазар на излегува, ја на помлади. Па разговараме за бизнес на секој ден во века. Ти не можеш да очекуваш успех прва година. Изработи 10 години, ќе дојат 2-3 години у Бави, е тога и може, ама кој има време да го чека, тај чека. Са се нормални текови, вредно. Да. Леко? Интересен е овој дел, Столе, што споменавте, да, дали луѓето, ако работат тука земјоделие, ќе заработат повеќе. А нашите во овој дел, Кочани, Виница, Македонска, Каменици и Делчево, се делот на Пиемонте. Во делот на Вјеченце и Пијаченце се струмичани. А Канели го вика таму градчето Пиемонте Кочанели, а Виченца викат Струмиченца. А сакам да направам тука една дигресија. Значи тие луѓе од селото од Струмица можат многу повеќе да заработат таму во Струмица, колку работат на земјоделие, отколку да работат кој возочи во Пиеченца, Виченца или тие места. А да се вратам на првичното ваше прашање, значи квалификувана, високо квалификувана работна сила од Македонија во Италија не работи или не работи најмалку како квалификувани кадри таму. Значи таму се ниско платени овие работни места. Нашите квалификувани кадри заминуваат претежно во Германија, има доктори и IT кадри, што е IT инженери. Јас благодарам за разговорот. Уран Левков, новинар, господин Тефти Георгиев, бизнисмен. Продолжуваме понатаму со бендот, го позаборавивме малку. Ако знаат некоја италијанска или бугарска за пасош, или народна, тугината пусте да остане. Ена, они свират само забавно. Ако познаваш. Може некоја субвенционира на танго. Субвенционира? Ай, требаше канго да го видим. Музика. I know it's time that I learned to
ова. Ноќен експрес на канал 77. Контакт телефон 032-397-707 и 397-727. СМС контакт 142-177. Се што ви лежи на душа, кажете го на бесплатния телефонски број 0880-222. Снежана, дай нещо в Твитър, нещо за бугарските пастуши, кои прашения им се поставува, тие формуларите ги виде? Да, ги видов. Господино, ще гостим и в мен беше доста искрен. Да. Он го даде потошниот. Да, го даде тој потошниот одговор. Меѓутоа имаме да им се извиниме на нашите твитерџи, малку ги подзаборавивме вечерва, но еве ќе се поправиме. Марко Мацев инаку вели вака. Денес Хајндл на маса ставил предлог за решавање на името Специјална Република Македонија, замена на географската одредница со психолошка, плюс БРМ аут, добре дојде СРМ лайк. Имаше аболицирана република, арама. Е, така, а истиот тој вели, менувам здравствена книжка за партиска, ама со доплат. Понатаму предложуваме Поцков, македонец обожава српска музика, има бугарски пасош, вози кола на бугарски таблички, обожава Додина, Грчко море и Солунски космос. Порано се знаеш, одиш под бюро, чекаш да ти се јава. Сега чекаш да ти се јават од бюро, чекаш за бугарски пасош, чекаш партиско, хаос во државата. Вака вели Ранко Србаковски. Инако ние, како што веќе најави, имаме како на бугарски, односно како гласат прашањата, кога одат македонците да вадат бугарски пасош. Кои се основните прашања? Ќе ги читам на бугарски, ќе ги преведувам на македонски, за да се оди како што треба по закон. Да, разбира, тоа не е проблем. Ја мислам дека треба да го запазиме законот. За какво искаш да станеш български гражданин? Е, сега како треба да биде одговора? Значи, зошто сакаш да станеш български граѓанин? Како мотивационно писмо треба. Така, да. Еве, еве како треба да гласи одговорот? Зашто имам българско национално самосъзнание и се чувствувам българин или българинка. Родителите ми се българи по народност. Ја се извинам за лошиот мој български јазик, меѓутоа е мислам. Може би требаше не го знаеш тоа. Ние поиќе на српски вртиме, сакаш да кажеш? Добро. Имам българска народност, националност и производ и искам граѓанство да ми биде българско граѓанство, се извинувам, да ми биде българско, да ми биде. Понатаму имаме за какво основание кандидат ставаш за придобавање на българско граѓанство. Е, сега одговорот треба да е за основание български производ. За основање на што? Основање на... На? Бугарски што? Происход, значи, потекло. Потекло, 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 така. Понатаму имаме, значи, уште многу други прашања. Каква народност имаш? Треба да кажеш българска. Каква националност? Исто така българска. Какво ти е гражданството? Македонско. Која е столицата на Република Българија? Треба да кажеш, нели, града Софија. Велико Трново. Понатаму, дали ше живееш во Българија? Ја кажат, е, ова ја знае историјата на Българија. Така, да, да, да. Јове, слушател, извини. Добро вечер. Не слушате ли, повелете? Режија, кој имаме ли уште слушател? Чукнете на копчијата. Ало, ме слушате? Не, продолжи. Прато имаме уште многу, значи, прашања, како што се, например, веќе ги издвоиме тие, бидејќи гледам дека сме и малку и кратки со времето. Дали знаеш кој е президента на Република Българија? Знаеш. Росен Плевнелиев. Така пишува тука во ова. Ете така. Понатаму, кој е министер, председател, односно премиер, Бојко Борисов? Понатаму, кој е министер на правосудието? Ајде, столе, кој е? Не знам. Добре, Дијана Ковачева, продолжувам, мислам дека имаме повторно телефонски повик. Добро вечер. Конечно. Добро вечер. Се јавувате за бугарски пасош? Не, за сега во програма. Во програма, ај кажете. Само да поздравам. А, да не поздравите само. Да. Добро, благодарам. Еве и ние да ме поздравиме. Пријатно.
Георги Николов, наш трет гостин. Беше колегата Ико да дойде, сакам да го прашам. Он избра да форми... да основа. Да основа радио тук во Кочени, а не да побегне во Италија. Може би поради малку се научи. По високата возрастна линија не е подобен таму за во Италија. Може таму да формира радио Слободно Кочени во Италија. Да. Добра идеја. Имаш ли предприемачки дух? Третиот гостин е Георги Николов. Вече југословен. Господин Николов, полицајци не заминуваат во Италија. Имаат големи пензии, немаат потреба. Знаете ли некој полицајец што заминува во? Да искористам приликата, иако е малку рано, на сите граѓани во Република Македонија од етничка влашка припадност да го честитам 23 мај денот на власт во Република Македонија. Знаете за Тито, ама знаете за власт. Да. Зошто е тој ден, знаете ли? Што добиле тогаш властите? Биле признати од султанот како посебна? Па добро, јас не сум време од султанот, јас сум од времето на другарот Тито. Добро. Кажете ми за зошто Левков, има ли полицајци во Италија? Да, има. А високи пензии, највисоки пензии земе. А добро сега. Во? И јас бев една недела во Италија да видам како се печали тај леп, ама многу е горшлив. И никогаш повеќе. Поработите ме што? Па малку. Исто грозије бери. Да, ова време мај месец беше. Донесете некоја пара или? Поднесо барање во Министерството за патување во странство. И беше одобрено. Се е легло. Јас, кога бев таму, стретнав неколку полицајци што работеа и имаше припадници на арама што заминуваат со годишен одмор, земат тука и заминат на ова. Полицајци? Полицајци. Во редовен работен одмор? Да, да. Земат не... Да, да. Или одмор, да, или неплатен? Можно е, полицајците велат дека сега овие што изводуваат по високи пензии земат од платата. Па јас сам еден од тие. Али ја никош нема да идам во Италија, било која држава, за да работам. Ја чисто отидам да видам како се живее во Италија. Поработив 5-6 дена и назад да ме нема. Е, да. Југословенскиот аспект. Е. Има ли таво и други Срби или Хрватите се веќе повисоко ниво? Па добро, ние сме таму господари на тај дел. Мисля, македонците, поготово од источна Македонија. Таму дека бяхме во Алба, тај дел Канели, само македонци. Исключува нема ниту од Франшни Јуславија, нема Бугари, нема Романци. Исключува од источна Македонија. Од тето овој да нема? Не. Има. Имате тоа во Италија, да. Не, малку бев ја таму. И че здена само. Има, знам што се фалија дека береле таму грозје исто, да. Да, ако нека берат, нека се фал, колку сакам. Не е за фалење работа. Георги Николов, да. Нашиот ет гостин, продолжуваме со разговорот, реклами, па после тоа ќе го слушнеме Сотир Костов. Роден во Кочани, актуелен е во овие месец-два. Живее во Скопје, зборува за внатрешна миграција од мал град во поголем и за бугарски пасоши. Тој не побегна надвор од Македонија, ама отишол во Скопје. Максимално ја поддржува партијата. На власти има доста ангажмани. Нема причина да размислува за Италија.